колку прекрасни лисја! Ги пораснав јас самиот. Приказна за Цвекленце. Текст на Дешан Тенекум, илустрации на Присила Рандига. Цвекленце живееше во леичка за цвекла, близу до една голема градина. Сите соседи му беа цвекла. Еден ден, кога стана доволно заоблен и виолетов, со лисја светкаво зелени, градинарот го крена од леичката. Го крена од леичката, нагоре во воздухот, а Цвекленце силно замижа, беше возбуден. Тргна на пат кон големата градина. И таму ќе сретне нови цвекла. Развигорецот дувкаше. Чизмите на градинарот правеа туп, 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 туп. И наеднаш сѐ престана. Градинарот го смести на удобно креветче од свежа, раздробена земја. Цвекленце убаво се намести, мирисаше нови мириси. Еј! Слушаше нови звуци. Беше подготвен да запознае сосема нови цвекла. Ги отвори очите. Извика Цвекленце. Погледна наоколу. Во големата градина немаше ниту едно цвекло. Еј, зелено, меко цвекло, рече Цвекленце. Тоа не е цвекло, туку марула, рече птицата. Еј, страшно издолжено цвекло, рече Цвекленце. Тоа не е цвекло, туку компир, нежно рече цветот. Еј, смрдливо кусо цвекло, рече Цвекленце. Тоа не е цвекло, туку смрдлив кромит, рече на минување бубачката. Не сум смрдлив, си прошепоти во себе кромидот. На Цвекленце му се превртуваше мешето и му се сврте во главата. Сите во големата градина беа толку различни. Па тој беше тука единственото цвекло. Сѐ ќе биде во ред, му рече љубезно цветот. И тие беа збунети кога првпат дојдоа овде. И можеби малку исплашени, му намигна. Ама јас не сум исплашен, јас сум само малку исплашен. Сите се толку различни тука. Нежниот цвет се насмевна. Различното е добро, рече тој. А сепак, Цвекленце се колебаше. Овие зеленчуци немаа форма на цвекло, ниту боја на цвекло. Тие не ги знаеа песните, ниту танците на цвеклата. Можеби вечерва ќе можам да се вратам кај цвеклата, си мислеше. Но вечерта донесе непријатно изненадување за Цвекленце. Во големата градина долетаа малечки, зузукави и боцливи неволји. Оси! Осите уживаат да ги боцкаат лисјата од морков. Оси! Оси! Извика морковот. Леле, помош! Јас можам да помогнам, рече марулата. Осите не ги сакаат моите лисја. И ги протресе лисјата во воздухот. Бек! Бек, марула! Рекоа осите и одлетаа далеку. помисли Цвекленце. Можеби марулата не е толку страшна. Кога месечината се појави на небото, лизгавиот полжав се провре во градината. Полжавите уживаа да грицкаат лисја од компири. Ги јади ми ги лисјата! Зацвили компирот. Помош! Помош! Јас можам да помогнам, рече кромидот. Кромидот ги распафта лисјата во воздухот. Мирисот на кромид е нешто што полжавите го мразат. Кога му замириса на кромид, лизгавиот полжав отползи понатаму. Цвекленце беше изненаден. Хм, си рече, па можеби кромидот не е толку страшен. Следниот ден беше сув и врел. Зеленчуците беа гладни и жедни. И додека се разденуваше, денот стануваше сѐ потопол и посушен. Кромидот, кој секогаш беше гладен, сега особено беше огладнет. Мене ми треба храна. Застенка. Помош! Цвекленце се засрами. Никогаш претходно не делел храна со кромид. Но кромидот изгледаше толку тажен. Јас можам да помогнам, рече Цвекленце и му подаде малку храна. Кога кромидот се најаде, пак беше стариот тој, крцкав и еластичен. Цвекленце си помисли: „Па можеби различното и не е страшно, можеби различното е добро.“ Колку добро и убаво од тебе што му помогна на кромидот, се насмевна цветот. Жал ми е што бев неучтив вчера, рече Цвекленце. Сакав да се вратам кај цвеклата зашто ми беше страв. А сега, дали ти е страв? Го праша љубезниот цвет. Не, рече Цвекленце. И сакам да останам тука, каде што е различно. Ги погледна сите разновидни зеленчуци. Може да останам? Праша. Секако, рече марулата. Ура! Ха! Добре дојде во нашата многу различна градина, рече кромидот. Добре дојде во нашето многу различно семејство, рече компирот. Гледаш, рече љубезниот цвет. Баш убаво се вклопуваш. Цвекленце блескаво се насмевна. И на денот, кога ново стебленце пристигна во големата градина, само и исплашено, Цвекленце беше подготвен. Леле, страшен виолетов лук! Не, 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 јас сум Цвекло, не грижи се, лукче, сѐ ќе биде во ред.